Денеска градоначалникот Илчо Захариев одржа средба со представници од Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип со цел разгледување на темата за обштински обврзници и профитабилни проекти без финансиски обврзки. Станова збор за научен проект кој ќе се реализира во следната година во локалната самоуправа, а и во други обштини. Проектот има за цел да се видат какви се финансите во обштините и да најдат решение По научен основ како да се зголемат приходите во општините и тоа безбеден приход за капитални инвестиции и при тоа утрети приходи на некој начин добро да се изменаџираат. Начекој е да речеме на целта е да се направи обид да видиме дали има можност општините да издаваат општински обврзници за капитални инвестиции и колку тие општински обврзници ќе бидат сигурен начин на финансирање, но и колку општините ќе бидат во можност и да ги враќаат средства во наредниот период. Значи место кредити значи врзници и мислам дека тоа е одличен проект. Ваквото научно истражување има цел на општините да им се даде шанса да дојдат до свежи пари, а тие пари да преминат во дела кои пред се ќе бидат во интерес на граѓаните. Во проектот ќе бидат вклучени и човекови ресурси кои преку давање предлози може да има ефективен крај. Ние сакаме тимот заедно со градоначалникот, тимот кој работи на проектот за дополнителни обезбедување на дополнителни средства за финансирање на проекти кои што ги има зацртано во, во овој период нареден две години, да покрај постојните средства кои што се приливат, односно доваѓат како прилив во буџетот, да дополнителни средства се обезбедат преку начинот на издавање на локални обврзници кои што може да доспеат 10, 15 или и повеќе години, но се по поволни по, по, по од оние што се, да речеме, користење на банкарски средства. Лицата кои што ќе инвестираат во ваквите локални обврзници ќе бидат платени на време, а со тоа во добивка ќе бидат и самите инвеститори и граѓаните кои за возврат ќе имаат реализирано проекти кои ќе овозможат подобрување на бизнес климата и воопшто условите за живење во општина Штип.